Се ќе опуштам овој. Вики? Да. Ајде, остани на линија, ќе те приклучам сега, добро? Останувам. Добро. Почитувани слушатели, како што најавив на почетокот на нашата радиопрограма и минатата наша радиопрограма, денес разговор ќе водиме со професорката доктор Виолета Ачковска, позната на вас и по ваше барење да имаме интервју со Виолета, со професорката која е една од стожерите на историјата во одбрана на историјата на македонскиот народ од етничка Македонија и во првите редови секогаш била, спуштајќи го незиното ниво во одбрана на се што е национално, и затоа вие ја барате, затоа и јас ја барам. Професорка Ачковска, добро утро. Добро утро и поздрав до сите наши во Австралија. Еве, јас и пред да се договориме за нашето интервју, денес повеќе ќе зборуваме околу историјата, да фрлиме едно светло за историјата на македонскиот народ, да не бидат во заблуда дел од македонците, да не бидат во заблуда со потфрлени пропаганди, и да ги запознаеме најнапред како започна стратегијата на големите сили. Јас би започнал на големите сили за да не постои македонска држава, да не постои македонски народ. Тоа спрема моите познавања започнува со Сан-Стефанска Бугарија и Берлинскиот конгрес. Јас би сакал вие поопширно да кажете за тој дел, за тоа време, кои беа намерите на големите сили и зошто Македонија е жртвеното јагне уште од тогаш? Најпрво, ова што денес ни се случува во современоста е дел или резултат на еден долг историски процес кој почнува од 19 век. И често пати јас размислувам зашто Македонија подоцна продираат некои процеси отколку во соседните држави, зашто тие побрзо создадоа држави. Веројатно, бидејќи се периферија од Балканот, а Македонија е срцето, центарот на Балканот, веројатно имале допири повеќе со соседните држави, со Европа, со Русија и така натаму, и европските држави, пред се Австро-Унгарија и Русија, кои играат клучна улога на Балканот, гледале за своите стратешки интереси на некој начин да го решат прашањето со болниот на Босфорот, бидејќи веќе втората половина на 19 век било јасно дека Османската империја е во залез и дека треба некој да го завземе стратешки од големите сили тој простор. И тука се јавува тоа ривалство помеѓу Русија и Австро-Унгарија. Но ако ги бараме корените точно на македонското прашање, може би тоа се отворило најповеќе за време на големата источна криза, во која, која беше се случи за време на турско-руската војна и едно од
решенијата кои го бараше Русија за свое стратешко влијание на Балканот беше Сан-Стефанскиот договор со кој ја создаде голема или Сан-Стефанска Бугарија. Еден фиктивен договор кој никогаш не заживеа во стварноста, но стана романтичен сон на бугарската политика, на бугарската национална идеја дека ете голема Бугарија треба да се простира со сецела Македонија и бидејќи овој договор не беше прифатен од останатите европски држави, склучен или на 3 март 1878 година, веднаш на 13 јуни беше свикан Берлинскиот конгрес на кој беа анулирани одлуките од Сан-Стефанска Бугарија, значи руското решение на источната криза беше фактички елиминирано и на Берлинскиот конгрес се даде независност на неколку држави на Балканот. Романија, Црна Гора и Србија добија независност, Бугарија доби свое кнежевство и областа Румелија се уште остана под османлиска власт, додека за Македонија со членот 23 од Берлинскиот договор беше предвидена да се направи некаква автономија. Важно е тоа, мислам, тој член автономијата што значила, бидејќи сите претходни држави прво добивале автономија и таа била чекор кон формирање на независна држава. И затоа токму кога се формира Македонската револуционерна организација го поставуваат прашањето за автономија, да се држат до некој меѓународен договор каде што македонците може да кажат еве вие како големи стили се одлучиле да ни дадете автономија и нашата организација се бори за таа автономија на Македонија. Значи тоа е таа нишка за автономијата која ја дадо на Берлинскиот конгрес, но никогаш не ја реализира. И некако чувствува дека најбезболно ова прашање ќе се реши на Балканот преку, значи, поделба на сферите на влијание. Во таа поделба на сфери на влијание помеѓу Австро-Унгарија, Русија, понатаму се вклучуваат и други големи сили, значи македонците стануваат колатерална штета. Може би во целиот овој процес на отворење на македонското прашање, може би најболна младотурската револуција, уриетот. Бидејќи македонците тогаш се надевале дека ќе добијат равноправност, некаква автономија во рамките на империјата и така натаму, и токму кога Русија и Австро-Унгарија решава 1908 година да даде некаква автономија на Македонија, бидејќи ситуацијата после Илинденското востание во Македонија била ужасна. Значи населението било изложено на огромен терор и заради тоа решиле ете и на Македонија да се смилуваат некаква автономија. Дали тоа било искрено или не, но со подигањето на младотурската револуција, турските националисти фактички го спречиле давањето на автономија на Македонија. А македонците наивни, како многу пати во историјата, сметале дека еве конечно ќе добијат равноправност, своја автономија, право на образование, црква и така натаму во рамките на една демократска преуредена Турција. И тука е тој, мислам, клучен момент во кој веќе македонското прашање ќе се реши со поделба на Македонија, бидејќи соседните држави после Илинденското востание веќе на големо преговараат како да поделат Македонија. Јас често пати полемизирам дека кога бугарските историчари или политичари кажуваат дека Македонија е нивна, фактички тие се договарале со Србија и со Грција со договори каде кој ќе разграничи која територија чија ќе биде. Вие ако е некоја територија ваша и некој народ ако е ваш, нема да го делите на тој начин. Значи тој е најголем доказ дека воопшто Македонија не била нивна. Но значи Македонија е жртва на стратегиските интереси на големите сили и во минатото и денес. Зошто? Македонија, значи, фактички на Берлинскиот конгрес станало збор дека не сме на Балканот да има држава со името Македонија, бидејќи името Македонија асоцирало не на голема држава во која нема да имаат влијание стратегиските сфери и интереси на големите сили. Не е залудно затоа и ова султанската наредба за забрана на името на Македонија, понатаму кон тоа се вклучуваат и руската дипломатија, да не се споменува името Македонија, а сите извештаи на руските представници во Македонија го спомнуваат името во Македонија и на други европски држави, но во нивната официјална кореспонденција, мислам во нивното официјално обраќање, одбегнуваат да го спомнуваат поимот Македонија. Значи Македонија
како стара цивилизација требало да исчезне, бидејќи Грција од 1844 година го превзела македонското античко наследство како нејзино грчко, а кон тоа секако кумувала германската историографија, така што требало ние да исчезнеме како посебност македонците на Балканот за сметка да се присвои Македонија или македонскиот идентитет од соседните држави, каде што големите сили имале своји интереси и сакале да ги организираат нивните сфери на интереси и поделби на Балканот. Сушност, значи, после Линденското востание, со појавата на тие вооружени пропаганди, веќе балканските држави станале маша, орудие на големите сили за да се реши македонското прашање на Балканот. И се решило, се разбира, во балканските војни на еден најтрагичен начин што може да доживее еден народ, да биде поделен со вештачки граници, асимилиран, прогонуван и така натаму. А кажете ни, таа физичка поделба која се случи 13-та година беше потврдена во Букурешт. Што пишува тој договор беше, чинам, нашиот колега Ванче Стојчев и неговиот син Александар Стојчев го пишаа во една голема книга. Кои се вашите сознанија околу Букурешкиот договор? Бидејќи некои професорки го споредуваат со 100-годишнината на договорот помеѓу Кина и Британија со Хонг Конг. Има ли некаква врска тоа или само нашиот народ Има, бидејќи Македонија тогаш не беше самостоен субјект, тоа треба да го покрени Отоманската империја, бидејќи Македонија, значи, до Лондонскиот мировен договор, до Балканските војни беше дел од Отоманската империја. Значи Македонија како субјект не учествува на таа конференција, че учествувале држави кои биле веќе формирани, во тоа е суштината, мислам. Но трагично е тоа што, например, Македонија како е физички делена, просто со ножици е делена, вие никаде немате во историјата едно езеро да биде поделено на 3 дела. Значи ја прекројувале картата како сакале големите сили. Грција добива 51% од територијата на етногеографска Македонија, а само 9,8% во тој дел имало грчко население, за да после 200.000 македонци бидат прогонети од своите огништа и донесени 640.000 маđири, неетнички грци, различни етноси кои сакаше Бакојанов ги прогласи за потомци на античките грци, односно влегува со таа теорија дека токму тие доселеници од разни делови од Мала Азија, од Грција и така натаму, со кои требаше да биде сменет етничкиот состав на Јужна Македонија, односно на тој Беломерска Македонија, тие доселеници ги прогласува за антички македонци кои врска со тоа нема. Значи, едно големо етничко чистење. 51% територија зема од Македонија, каде имаше 9,8% грчко население. Србија ја зема овој варварскиот дел од Македонија, немаше воопшто српски етнички елемент. И Бугарија, значи, го зеде околу 6.780-98 квадратни километри, каде имаше само 10%, каде што беше мнозинско македонско население. Значи, а понатаму овие држави сакаат да докажат дека имале право, бидејќи во тие територии живеело нивно етничко население, што е најголема трагедијата. Тие делат територија на туѓ народ, на туѓо население, за после да прогласат дека тоа население е грчко, бугарско или не знам како. Значи еден масовен фалсификат на историјата со прекјутно одобрување на големите сили, бидејќи балканските држави не би биле толку осилени ако нема тамен и ако тоа не е стратегија на големите сили, како што и денес овие сите договори кои се склучуваат, ако нема амен од Европската унија, од големите сили и така натаму, не би можеле ваков шовинизам и ваков фашизам да покажуваат кон Македонија и македонскиот народ. Професорке, еве се префрлуваме во денешно време. Не знам дали на вас ви е познато, јас имам слушнато. 91 година, кога е прогласивме независноста на Република Македонија, лордот Овен рече дека копилето кое го погребавме во Букурешт не умрело и нели треба да се погреба. Тргнувајќи од таа негова изјава, ние, односно нашите квинслизли, во името на Зоран Заев и неговите соработници,
предавничката влада или нелегитимна потпиша антиуставен, антимакедонски договор во Преспа, во Нивици, македонско село, а пред тоа се потпиша на Илинден договорот со Бугарија за добро соседство, а исто се внесе и двојазичност. Ајде да одиме со ред сега со бугарскиот договор, што добиваме, што губиме? Ќе би се навратила на таа изјава на Овен во 1991 година. Фактички, кога се распадна Југославија, се отвори повторно македонското прашање. Тие смета дека македонското прашање ќе биде решено, прво смета дека ќе се реши со Букурес и дека за време известен период со асимилаторската политика на државите каде се наоѓаат македонците, дека тие ќе исчезна. Но тие не исчезна. Во текот на Втората светска војна македонците масовно застана на браникот на слободата, на антифашизмот и беше создадена оваа држава. Британците дозволија да се создаде демократска федерална Македонија само во рамките на Југославија, за да македонското прашање биде конечно затворено и да не биде загроза за нивните интереси во Грција. Но 1991 година се распадна Југославија, повторно се отвори македонското прашање. И почнувајќи од 1992 година, кога се на таа Лисабонска Лисабонски самит на Европската заедница, тогашна Европската унија, значи тогаш тие го забрани името Македонија. Фактички смета дека треба македонското прашање повторно да се реши, но сега со бришење на било каков поим Македонија и правото на оваа држава која излезе од рамките на Југославија да се нарекува Македонија. И затоа толку нити и соседите, нити европските држави благонаклонно не го прифатија создавањето на македонската држава. Па дури Бадентер донесе одлука дека името не е за загроза за Грција или за било кој друг сосед, но Европската унија ги призна и Хрватска и Словенија, а Македонија не беше признаена иако ги исполнуваше сите услови. Значи, двојните аршини на големите сили на Европската унија и така натаму зборуваат дека тие од 19 век до ден денес немале намера да овозможат, односно да признаат држава под името Македонија. Тоа е историски факт. Сега, значи, долг период било која влада, еве и од СДСМ, и од ВМРО и така натаму. Професорке, да ве прекинам. Само имаме уште 10 минути. Јас би сакал од тие 10 минути да ги сумираме, раскажеме членот 8 од бугарскиот договор. Договорот со Бугарија. Да. Подпишувањето на договорот со Бугарија веќе 3-4 години имаше притисок од Европската унија да се подпише тој договор. Владата на ВМРО не го подпишуваше заради две работи: јазикот и заедничката историја. Значи, најпогубно е тука заедничката историја, бидејќи ако вие немате собствена историја, ако немате свој корен, ако сте насадени на тој корен, вие сте туѓо дрво, вие не постоите, вие немате историски легитимитет, имате право на држава, државотворност и така натаму. Значи, не се работи само за историјата, се работи за легитимитетот историски, да бидете посебност како ентитет и како таквов народ, вие да имате своја држава. Тоа е многу погубно. Не може заедничка историја да се има. Ние сите на Балканот народите сме имале заедничка историја. 500 години сме били во Османската империја. Значи, тоа е исти менталитет, заеднички настани и така навики, обичаи и така натаму. Но историјата на еден народ е темелот за градењето на неговата државност, посебност и така натаму. Тука е таа најголема болка и се разбира дека бугарите се уште не го признаваат посебноста на македонскиот јазик, иако македонскиот јазик 70-80 години македонисти имаме кои се занимаваат со тој јазик како еден специфичен, посебен јазик на кој има прекрасно творештво и така натаму. И вие после толку го негирате еден јазик кодифициран, што е абсурд, мислам. И тука се двете работи, тука е предавството кој го направи ова влада, прифаќајќи, значи, заедничка историја и јазик според уставот. А сега доаѓаме до таа тиранска платформа каде се бара двојазичност, односно каде се бара и албанскиот јазик да биде државен јазик како и македонскиот јазик. Тоа значи, ако во една држава ви имате два официјални јазици, тоа значи федерализација на државата, поделба на државата, бидејќи
државниот јазик, јазикот во една држава, национална и така натаму, е кохезиониот фактор на државата. Ако имате вие два јазици, тоа значи две паралелни држави, односно федерализација на државата, а понатаму следуваат и други работи кои ги знаеме, кои се запишани во доста платформи за голема Албанија на различни албански политички сили. Значи, тука е тој проблем со јазикот и со Тиранската платформа и во бугарската договорот за добрососедство. Не може да биде договор за добрососедство ако вие некому му негирате историја, ако еден национален идол кој бил со години, со децени и еден век и повеќе, ако сакате Гоце Делчев, сакате да кажете дека тој не ви припаѓа нас, туку нам. За кого се борел Гоце Делчев? За Македонија, не се борел за Бугарија. Значи, тоа се такви абсурдни работи кои не вплетка во едно долгорочно, безсмислено непријателство, бидејќи бугарскиот народ не е соседен народ. Соседот ти е најважен во животот, треба убаво да живееш, а се отвори на Пандорина кутија на меѓусебна омраза, пресметки и така натаму, кој е многу погубно за иднината на Македонија. За Преспанскиот договор имаме уште 5 минути, професорке. Да. Значи, Преспанскиот договор е целосно на штета на Македонија. Бидејќи јас секогаш повторувам дека Европската Унија уште од 91-2 година покажа дека на Македонија ќе ги крши копијата, дека ќе го руши меѓународното право и дека нема намера да ја прими Македонија како една достоинствена европска држава која треба да биде во семејството на Европската Унија, бидејќи Македонија е европска држава. Тој договор е целосно на штета на Македонија. Замислете си, се македонско треба да биде национално. Тоа е едно ужасно понижување. Ти сам во својата држава да си го бришеш името. Нам не го бришеле окупатори, значи не го бришеле непријатели, па гинал македонскиот народ и не сакал да се откаже од македонското. Замислете си, во собствена држава, создадена од македонскиот народ, после 80-90 години постоење на таа држава, 44-80 години, 70 и така натаму, сега сам да се негираш и сам да си ги бришеш институциите. Жално е да гледате низ Скопје од македонска народен театар, национален театар или таму гаражата македонска фаланга, извадиле македонска па фаланга. Значи, ние губиме право да се нарекуваме македонски, од сите институции се откажавме да бидат македонски, од сите производи од Македонија, па дури еден танец кој сега ви гостуваше таму, го направија не македонски, туку некаков, не знам, национален. А која нација е таа? Недефинирана, значи. Нешто страшно ни се... И сега сето тоа оди во образовниот систем. Децата како папагали, наставниците мора да ги принудуваат да кажат јас сум од Северна Македонија. Па се родило тоа во Република Македонија, не се родило во некоја северна измислена која подпиша и го прекршија референдумот, со кој македонците јасно кажа дека не сакат промена за името, дека за нив НАТО и Европската Унија не се ништо, ако некој им го менува името, бидејќи им го менува идентитетот, им го одзема сето она што се генерации се градело, надоградувало и така натаму. Значи, ова е тотално бришење на коренот на еден народ, негова претворање во нешто недефинирано, да не знаеш кој си и што си. Посебно за вас таму во Австралија или во другите земји, кои голем дел потекнуваат од Беломорска Македонија или од Пиринскиот дел на Македонија. Која Северна Македонија е за нив матична држава? Значи, Република Македонија не беше само држава на македонците кои живеат таму, туку таа беше матична држава на македонците од целиот свет. И затоа е таа борба да се сочува името и идентитетот Северна Македонија, е вештачка некоја творба, спроведена насилно против волјата на македонскиот народ, и јас се надевам дека таква ќе биде мртвороденче. Како таква, тоа име ќе биде мртвороденче. Професорке, јас се надевам исто така и мојот оптимизам е голем, широк.
дека македонскиот народ кога опстанал со милениуми на тие простори како етнички народ, иако тоа го прават дека тоа е само географски поим Македонија, ние знаеме дека името потекнува од македонскиот народ, од нормално дека почната врска е народот и името на државата. Јас ви благодарам многу, еве нас ни истече времето, навистина дадовте исцрпни и убави објаснувања околу историјата на македонскиот народ во околу 30 на минути. Ви благодарам што бев гостин во вашата емисија. Поздрав до сите драги македонци кои со љубов секогаш ги следам вашите протести, вашето истакнување на македонската национална посебност и ни престои уште голема борба, заедничка борба, но се надевам дека ќе победиме. Уште еднаш, професор, ке ви благодариме затоа што ни отстапивте од вашето слободно време и така рано наутро во Република Македонија веќе 6 или 7 часот е сега. Бидете добри, здравје и живот и се најдобро, борете се како и до сега и до слушање. Слушање, поздрав. Почитувани слушатели, тоа беше професорката Виолета Ачковска, историчарка која сега пред 5-6 месеци замина во пензија, меѓутоа сепак се уште е многу активна и актуелна и прва е на браникот на македонскиот национален идентитет и името на Македонија. Atenia.